Вчера или денес, обвинителот Владимир Милошевски го има побарано целосниот предмет за назначувањето на Бојан Христовски за асистент на Факултетот за безбедност. Значи, за да назначат еден човек за асистент или за професор, се отвара предмет на факултетот. Да. Во контекст на изјавата на Љупчо Коцевски, дека веќе имаат добиено одговор од Бугарското министерство за правда За ТОЕФЛ. за лажниот ТОЕФЛ, тоа значи дека најверојатно имаат добиено одговор дека ТОЕФЛ-от е фејк и затоа се проверува и законитоста на назначувањето за асистент на Факултет за безбедност, бидејќи тоа е државен факултет. Од тука произлегува дека Владимир Милошевски, кој што стана обвинител во времето на Никола Груевски, да апелираме, ако има предмет, да покрене обвинение и да не се обидуваат да го кријат. Као што Љупчо Коцевски вчера на Телма не кеше да каже што добиле како одговор од Бугарија. Но ако е земен предметот, тоа значи дека одговорот од Бугарија за ТОЕФЛ-от за Бојан Христовски веројатно е негативен за Бојан Христовски. Еве да апелираме да си ја тераат истрагата кој што треба, бидејќи јавноста секако ќе има увид во тоа што прави обвинителството. Дали ќе ја крие одговорноста на Бојан Христовски или ќе ја бараат одговорноста на Бојан Христовски.